После одржаните концерти со наслов «Незаборав» во чест на Сашка Петковска и Јонџе Христовски, оваа година во рамките на Битфест ќе се одржи третиот поред настан од овој вид во чест на нашиот Пип Бафтировски. Овој реномиран пејач над 50 години од својот живот му посветил токму на песната. Благодарение на манифестацијата Битфест, веќе трета година влеговме во програмата со манифестација под наслов «Незаборав». Првата година беше посветена на Сашка Петковска, минатата година на Јонче Христовски, а годинава «Незаборав» е посветен и ќе биде во чест на Пепи Бафтировски. Утре, 14 август, во вторник, во големата сала во Центарот за култура, со почеток во 21 часот, «Незаборав» ќе ги повтори по кој знае кој пат дел од композициите испеани од Пепи Бафтировски на различни манифестации, радио и телевизиски програми. Во придружба на групата Калабало код Битоло, ќе настапат десетина познати битовски пејачи. Во ова прилика ги напоменуваме Зоран Манески, Тони Стаматов, Димитар Андоновски, Борче Неумовски, Томе Влашевски, Николче Кочанковски, Милован Секуловски, Менде Алексовски, Менде Куновски и Зоран Кузмановски. Во врска со песните од Пепи Бафтировски се определивме за повеќето познати, а има и непознати песни, што може би ќе биде и причина повеќе да бидат обновени и ставени на програм на сите радио и телевизиски станици, поточно битолчани и гостите утре и со посредство на телевизите да се подсетат на овој наш сограѓанин кој остави белег од почетоците на Радио Битола па се до последните фестивали во нашата република. На почетокот, кога се создаваше «Незаборав», моја лична идеја беше да се одбележат десетина личности од Битола кои оставија белег во музичкиот дел и на Битола и на Македонија и надворотнес. Минатата година меѓу Јонче Христовски и Пепи Бафтировски му дававме предност на Јонче Христовски, за годинава додиме со Пепи Бафтировски. И двата подеднакво, а се разбери Сашка Петковска 2010 година, оставиле белег во овој град. До крајот на најдолгото културно лето остануваат уште две недели, исполнете со интересни настани за сите возрасти, но пред се со интересни содржини. Во изминатиот период одржани се околу 140 културни настани. Концертот «Незаборав» значи представува еден концепт кој што секако Панде Димитровски, мислам дека максимално во изминатите две години се вложува во неговата организација, значи концерт кој што навистина на битолчани им овозможува вистинско уживање во една прекрасна програма. Подсетување на едно време кое што по возрастните граѓани сигурно многу сакаат да се подсетат, да слушнат, да уживаат во таа музика која подсетува на тој период. Мислам дека доволен доказ за тоа се и изминатите две години во кои што преполната сала на Центарот за култура навистина го потврди тоа. Јас би ги поканила сите заинтересирани, сите битолчани, сите гости да го посетат концертот «Незаборав» и оваа година и навистина да уживаат во прекрасната програма. На концертот ќе настапат бројни познати битолски пејачи во придружба на група Калавалак. Групата во изминатиот период работеше со полна пареа. Ќе се представиме во најдобро светло. Очекуваме битолската публика да не посети во голем број. Бидејќи Пепи Бафтировски представува еминентен пејач и представник на народната музика, кој заслужува еден ваков проект и се надевам дека ќе остане таа соработка и понатаму. Влезниците се бесплатни, а можете да ги подигнете на штандот за книги пред магазата. Повелете утре вечер во Центарот за култура, заедно со нашите пејачи да се подсетиме и да уживаме во незаборавните песни на Пепи Бафтировски. Концертот ќе се одржи со почеток од 21 часот. Повеќе информации за Битфест имате можност да прочитате на нивната официјална нет страна bitfest.mk или на нивната официјална фан-пејдж страна на Facebook.